Пензионерки и пензионери од Штип, Прилеп, Радовиш, Лозово, Берово и Македонска Каменица се собраа во Штип за да го прослават празникот на жената 8 март. Претседателот на Здружението на пензионери од Штип Александар Захариев вели дека ваквата средба и дружењето меѓу пензионерките и пензионерите е традиција. Ние, као секоја година, овој ден го славиме заедно со активот на жени. Меѓутоа, гледате дека имаме присутни доста и на дедовци, што значи мора ние оваа доба сме исти. Што значи да во иднина ние овој празник е празник на сите жени во светот. Пензионерката Стојка Шалева вели дека ваквите средби се добредојдени за пензионерките и пензионерите. Покрај тоа што се дружат, тие разменуваат искуства. 8 март прекрасно. Иако сам јас правена операција, да ви кажам, моментално и на терапија одам, на хемотерапија. Јас сам презадоволна што се дружам со луѓето овде што се. И се осеќам најдобра. Постои ли разлика помеѓу правата на жените од, еве, од вашето време па сега? Не, ние моментално вие генерации што сме, за добро минеме, без проблеми, немаме замерки, немаме увреди, уцени, немаме ништо. Спортуваме, до сега сам била по спорт, учествуваше 20 години теглење на јаже. Штипските угостителски капацитети веќе почнаа со организираните прослави по повод престојниот празник 8 март. Вчера во Штип над 400 пензионерки и пензионери го одбележаа Денот на жената.